помислив на следново, дека всушност не сум рок-н-рол музичар, туку сум фолк музичар. Ако ме разбирате што сакам да кажам. Излезе од рамките на жанрот работава. Пишувам песни, тие песни се прифатени како народни и тоа е. Ристо Вртев со она што го направи и што трае веќе 40 години на нашето тло, работи кај генерации кои што се тинејџери до генерации кои што се возрасни, во своите 60 и 70 години. И тоа беше моето воодушевување кога видов дека она за што он пее допира до различни генерации. Колку можеме, 16, ајде. И тоа се таа сила општествени, сакаме да пратиме една порака дека нивната борба е овде, да не си одат. Да седат овде и да се борат, да ја уредат оваа куќа поубаво од претходните генерации. Тоа објективно е многу важен проект за нашата, да речеме, култура, а и интимно, јас сум одамна фан на Архангел и сум благодарен што имам можноста да учествувам. Архангел е приказна која трае и која нема повеќе врска со мене. Тоа се случува едноставно и овој проект го сваќам како таков. Јас, Ти што правиш ти? Брзо кажи ми. Јас одам низ шумата со кошничка во рака.